Зимска приказна е првата премиера на Штипскиот народен театар за оваа сезона. Работена по текст на Вилјам Шекспир, а под режисерската палка на Љупчо Ѓоргиевски, публиката ќе може да ја проследи утре на сцената на Народниот театар во Штип. Во центарот на оваа пиеса е сместено пријателството како тема, љубомората на еден човек во однос на својот пријател, кој се сомнева дека неговата жена го изневерува со својот пријател. По жанр, романса така наречена, но вака да биди поразбирливо, тоа би било една трагедија со среќен крај. Приказната во пиесата е до ден денешен многу модерна и секојдневна. Мислам дека и многу луѓе ќе се препознаат во неа, за жал или за среќа, не знам. Ја имав таа среќа да почнам да работам со, као прв проект да почнам да работам со Бубе и да научам многу работи. Мислам дека е најзрелата претстава и Штипскиот театар покажува во оваа претстава дека е пораснат, сериозен ансамбл. Ветувам на штипската публика дека ќе видат едно созреано театарско дело утре вечер на сцената на Штипскиот театар.